Почитувани, СДС и Филипче, наместо да бидат кредибилна опозиција и коректив на власта, се занимаваат со избори во друга држава на кои сестринските партии им освојуваат 1% од гласовите. Наместо реформи, аргументирани критики и издржани предлози, од СДС и Филипче гледаме само ширење на лаги, демагогии и празни флоскули. СДС и Филипче, овој фокус кој што го имаат во изборниот процес во Унгарија, треба да го посветат во партијата и да се запрашаат зошто сите поранешни функционери бегаат од нив, а сегашни функционери се дистанцираат и водат поинаква политика од лојалистите на Заев, предводени од Филипче. СДС и Филипче, исто така, наместо да ликуваат на победата на Маџар во Унгарија, кој патем доаѓа од партијата која е сестринска на ВМРО-ДПМНЕ, треба да си се запрашаат зошто само 60-тина проценти од делегатите им дојдоа на конгресот. Исто така, СДС и Филипче, кои толку многу се занимаваат со изборниот процес во Унгарија, треба да кажат дали нивната сестринска партија, која освои 1% од гласовите, им е репер и дали сакаат и тие да стигнат до тоа ниво. Со овие антидржавни политики, кои се синоним на политиките на Заев, СДС и Филипче ќе станат маргинална партија. Ви благодарам.